беше тоа на 11. јули 1995 година, кога Република Македонија и Република Литванија воспоставија дипломатски односи на ниво на амбасади. Беше тоа на 11. јули 1999 година, кога Прилеп доживеа фудбалска треска поради средбата на тогаш моќната победа и Перуџа на градскиот стадион во Прилеп. Пред 15.000 љубители на фудбалот, екипата на победа се обидела да му се спротистави на италијанскиот калчолигаш и да го надмине резултатот од 1:0, со кој италијанците дошле во Прилеп од првиот меч. Но резултатот од 0-0 во Прилеп бил доволен за Перуџа да се пласира во наредното коло. Беше тоа на 11. јули 2008 година, кога принцот на хунзите Газафар Али Кан со титула Мир и неговата сопруга принцезата Ранијатика пристигнаа во посета на Македонија. Тие беа примени од премиерот Никола Груевски и од архиепископот господин Стефан. На 11. јули 1934 година е родена Љупка Џундева, македонска театарска, филмска и телевизиска актерка. Во ансамблот на драмата при Македонскиот народен театар, Љупка Џундева се вработува во 1951 година. Таа припаѓа на генерацијата актери кои ја завршија Државната театарска школа во Скопје. Во овој театар работи до пензионирањето во 1990-та. Добитник е на наградата на град Скопје 13 ноември, наградата за артистичко остварување доделена од Југословенската радиотелевизија, орден на трудот со златен венец и орден на трудот со сребрен венец. Љупка Џундева почина на 7 декември 2018 година. 11. јули е светски ден на населението.